Се уште на многумина им се свежи овие слики, што како метод на излекување од разноразни зависности се применуваше пред неколку години во манастирот Црна река во Србија. Овој така наречен центар за рехабилитација е затворен, но додека постоеше, надлежните се правдаа оти агресивниот ќотек со лопати, мотики и се што ким дојдеше при рака на наводните воспитувачи, се прави во име на Бога и е вид на практично христијанување. Било да не се повтори како што вели народот. Она што не подсети на овие непријатни сцени без намера да преудицираме или да доведуваме во некакви корелации е практичното христијанство што го заговара како цел на своето дејствување во иднина една верска групација од 70-тина граѓани од Македонија кои со своји потписи ја изразиле волјата за основачки акт на така наречена Христова жива црква која чека на регистрација пред надлежните судови. Она што паѓа во очи е истерувањето на ѓаволите и проклетствата како еден од начините што планира да го применува оваа религиозна група, покрај лечењето на болни со исцелување и растурање магии и останати надри лекарства. Во центарот на верувањето оваа група го става Светиот Дух, таргет група кон која ќе се фокусираат сесираци, вдовици, болни, хендикепирани, зависници од дрога и алкохол, жртви на насилство и секој поединец кој имал проблем со вклопување во општеството, стои во делот документацијата. Начинот на финансирање ќе бил по пат на издвојување на 10 од заработувачката на членовите и од донација од земјава и од странство. За богослужбите ќе се организирале обуки, а во нив ќе преовладувало пеењето. Немало посебен ред за богослужење, туку како ќе била вдахновеноста од Светиот Дух. Како старешина на црквата е наведен Константин Кайшаров, познат во одредени кругови како човек кој лечел со молитви. Од контактот што го направивме со свештено служители на Македонската православна црква Охридска архиепископија, велат за оваа верска организација евидентно било секташството и дека тоа го преферирале одредени масонски ложи. Инаку екзорцизмот во православието го прават специјално обучени свештени лица кои со молитви и длабок пост приоѓаат кон Бога и го замолуваат да го помогне излечењето на одреден верник кој дошол да побара помош, вели изворот на Канал 5.